како го снимив таткото, се обидов да стапам во контакт со педагошко-психолошката служба и се разбира со класниот раководител во училиштето. Нормално, тука имаше ситуации непријатни, во смисла дека сето тоа е преувеличено од страна на родителот, но кога ги побарав официјалните документи за да видам како таа постапка била внесена во службените белешки на педагошко-психолошката служба и потоа разговорот со класниот раководител, сватив дека детето навистина доживеало неколку пати травма, за која што ниту училиштето, ниту пак институциите од кои што родителите се обидувале да побараат помош, не реагирале навремено. Имаше реакција од родители во Велес и тие ми кажуваа за секојдневни случаи во кои што се наоѓаат нивните деца, како ученици кои што доживуваат травми од свои врсници. За жал, никој од нив не сакаше јавно за тоа да проговори, не сакаше да биде снимен. И тие случаи останаа набележани кај мене во моите извештаи, но не обработени соодветно.